Борбата за право и правдина е безусловна. Ние зборуваме за принципи и закони, а тие за индивидуи кои му слегуваат на ЗАЕФ и СДСМ. Немаме никаков договор со власта која сака сите процеси да ги тера насилно и се уцени. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски детално ги објаснува причините зошто се закочени преговорите меѓу власта и опозицијата во врска со законот за јавно обвинителство и зошто нема нова лидерска средба. Нашата позиција, како што кажав, е процеси, безусловно почитување на законите и уставот. Нивната позиција е индивидуи, луѓе поединечни, луѓе кои што целиот овој процес му слугувале практично на СДСМ и на Зоран Заев, и ако е за потребно за политички цели и определени компромиси со почитувањето на законите и уставот. Така што кога ќе видиме дека работните групи ги приближиле овие ставови, тогаш ми можеле да организираме лидерска средба и повторно да видиме, да изнајдеме обид, да видиме дали можеме да се договориме. Мицкоски негира дека воопшто биле разгледувани конкретни имења за нов јавен обвинител, а оние што се исфрлаат во јавноста ги толкува како спекулации, но и како доказ како власта која номинално се бори против лажните вести, всушност самата ги лиферува. Практично оној кој што треба да се бори против лажните вести, гледаме дека е главен генератор на такви лажни вести. Тоа сето го расеменува по медиумите и има за цел да создаде лажна слика, бидејќи имаат медиумска доминација. Имаме сведочење од многу медиуми како се однесува овој криминален октопот на власта кон медиумите. Така што би заклучил како конечен одговор на вашето прашање, да за процеси, законите и уставни, не за персонални решенија. Лидерот на опозицијата предупредува дека власта верува оти со насилство, со притисок, па дури и со затварање на политичките неистомисленици, ке ги заплаши да не излегуваат и да ги критикуваат погрешните политики на Заев, што во основа е голема грешка која токму на ВМРО-ДПМНЕ ќе му донесе предност на следните избори. Верува дека е можно да ги добиеме преговорите со ЕУ, но дека поради неспособноста на СДСМ нема да бидат под исти услови како на другите земји кандидати. Доколку би го добиле, нема да биде како што е тоа вообичаено, како што тоа го добивале претходните земји кандидати за членство во Европската унија, туку ќе биде некоја кованица, некој помеѓу компромис, отварање на поглавијата кои што се за правосудството, па доека тие не се затворат, да нема некој официјален почеток и така натаму, повторно излегува на површина, барем од оние информации кои што јас ги добивам, неспособноста и начинот на кој што се раководи државата од страна на владата предводена од СДСМ и Зоран Заев. Мицкоски уверува дека опозицијата е подготвена за избори во секој момент, бидејќи тие се императив за граѓаните во ситуација кога власта ја движи државата во погрешна насока, со отсутство на реформи, цунами во економијата, распродажба на националните интереси, катастрофални образовни и здравствени политики, девастирано земјоделство, а од друга страна со криминал и корупција на секој чекор. Уверува дека ВМРО-ДПМН е повторно е стабилно реорганизирано и обединето. Најавува акција под мотото „Разговараме со граѓаните за обнова на Република Македонија“, која ќе трае до декември, од која ќе произлезат решенија што ќе бидат вклучени во програмата на партијата за изборите.